Океј, поздрав на сите, добро дојдовте во новото видео. Јас сум Микикс. Добро дојдовте во новата година, каде што прво видео новата година, едноставно. Да, не замервајте, овде што е вакво, буквално. Нема, дојдов и вакво беше, како што оставов такво, џумбус направено од партали. Да, како што гледате, имаме нов агол. Вчера дека си слававме Нова година, ајмо реков демек да снимаме на Ставревски канал, иначе појдете, посетете го и, ете, што ви речем. Така, доколку сакате, посетете го нормално, оставете му по некој сабскрајб. Да, како што гледате, имаме нов агол, иначе. Се надевам дека ќе е поубаво, пошто можам да зумирам, да одзумирам, да правам подобри, да кажам, некои транзиции, едно друго. Да, уживајте во видеото од Clash Royale, каде што креваме 10, деветти левел. Да, одамна немав играно на тој акаунт и ајде, сега си реков, шо да не, додека сме овде, барем ем да снимиме некој видео. Знам дека е доста полош квалитетот, што е нели нормално, но за други видеа, нормално дека ќе се потрудам оваа година да станеме што јаш и што е, мислам, подобри, нели, нормално. Да, ајде да појдиме да го видиме. Со мене тука Ставревски, нема да сега да ни гледате ни глави, ни ништо. Е, мора играм за донација, добро. Така, не знам како ќе испадне гласов, ако не испадне туго нема да оставам, така да, нели гледате дека ќе кренам левел уште 50, кој да апгрејднам. Еве, овие ќе ги апгрејднам гомблиниве. Не, онака кажам. Не, не апгрејд ви сега, туку да изиграме една партија, две. Добро, добро. Што можеш да користиш? Не, Dark Prince-ов. Dark Prince. Dark Prince-ов после ќе апгрејднам, ќе видиме таму. Одиме 2 на 2, пошто, еј, тебе требаше да те почекам да играме заедно. Небитно, во следно видео или ќе играме Friendly Battle, нели, нормално, во друго видео. Да испадне. Играме 2 на 2, да видиме сега. Hog Rider и качив Арена 9. Арена 9, значи, со овој дек. Деков сериозно е некако Бомбаст. Бомбаст. Она, пушташ цело време. О, види, види, гледаш ми. О, страјлива ни помогна. Иначе сега играм на мој акаунт, на она. Играм на мој акаунт, пошто прошлиот пат од нула, нели, до некаде. Играв на друг акаунт, тоест на друг телефон играв и тој сериал ќе продолжам, само да направам некоја резолуција да не биде така. Објасни што дек име, она со вакви. И двајцава пуште кој играш, и гледаш што прави. Таа повеќе видео е наменето за левел да онаквам, да кренам, не за нешто друго. Левел 9 ќе му се вика, да? Секој левел 9. Вамо, ако можам, ќе пуштам. 3:15 сатот. Сега снимаме за нова. Што направи, бе? Му ева пипера. Да покажам, мора, ви, Колку е сатот, не? 3:16. 3:16, ние снимаме видео за да имам за утре видео што да стам. Да, немојте да ни се љутите што е малце лош квалитетов на звук и свето. Немаш, брат, колку се јаки само. Да, мислим ја снимаме на еден друг сервер, еве, да кажам, да најавам, пошто серверов, не знам сега како ќе испадне, све ќе го исправаме, ќе ни спремете едно друго, сега да не кажеме одма, уште од сега, пошто да не испадне накрај ништо, а не би ниту то, нели. Ви кај ми го префрлија овој. Hog Rider? Да, одма му вау, поје. Така да накрај да не испадне ништо и од то. Леле, наместо овде да ми пуце, добро, па сега нова ќе ми земе. Опа, леле, шо е овде? Тој и то. Нешто ќе изгубим. Ќе пуштат уште еден фаербол. Ио, маме. Да име тоа толку многу, она, скелетони. Нема шанси, готово. Изгубивме. GG, креваме левел. Таа не е нешто, еј, она ми си исчезна од страна, знаеш, за исклучување и уклучување. Не се познаваат се. Е, еве го. Не се познаваш, јас го направам. Така, левел, ќе рече, арена 9 сум уште, ми фали ова, многу некако интересно изгледаат карта, таа сакам да ја имам. Се јас ја имам. Е, Ставрес ќе има. Ќе снимаме наскоро и Friendly Battle, нешто интересно да испадне. Да. Таа апгрејдвиме и добиваме Деветти левел. Леле. Па сериозно, тешко е да се крене. Тешко е. Ама јас Девета арена, деветти левел. Е, да. Овие требаше да ги апгрејднеш. После сега, да. Требаше ова све да си апгрејднам, пошто Да, да. све тоа користам. Ми треба сега 100.000, да, да? Да, отприлика. 10.000? И јас уште малце ќе апгрейдам, уште 1000 ми треба, така да сакам, можам сега да крием левел. Имам 20. Ќе снимаме наскоро видео, она со фейскем да грмит све, да е многу поинтересно. Многу јако видео утре ќе биде. Ја, да, така да, ете, излезе на Електро Арена, не ја знаев ова. Најсериозно викам, дали е некоја нова, не ја знаев. Таа во ова се пајгет само тие, некој се челенџер, таму што знам јас, челенџер еден, што е, вау. Да, се надам дека ви се допадна ова кратко видео. Оставете лајк, оставете сабскрајб и ние се гледаме во следното видео. Ра!